Стадион. Емисија за вашата вистина. Господи Грчева, ви благодарам за тоа што ја прифативте поканата да бидете дел од ова интервју. Само да подсетиме, Солза Грчева, председател на политичката партија Глас за Македонија, носител на листата за пратеници за изборната единица 1. Најпрво ќе започнеме со тоа кои се трите наоригинални делови кои што се дел од вашата програма. Значи, ништо што не нуди Глас за Македонија не е козметичка промена во системот, бидејќи сметаме дека е дојдено време за темелни генерални промени пред се во политичкиот систем. Ние сме прва и единствена официјално прокламирана антикорупцијска партија. Значи, жестока борба со корупцијата и системско спречување на корупцијата, што е уште поважно. Двата извора на корупција ги гледаме прво во законите. Имамо законата корупција. За таа цел ќе донесеме други системски закони, како што се законот за потекло на имот, за конфискување на нелегално стекнатиот имот. Нема повеќе да има застарување на ниту едно кривично дело. А понатаму нов закон за конфликт на интереси и така натаму. Мислиме на Државната комисија за спречување на корупција, на финансиската полиција, на Државната ревизија, да дадеме многу поголеми ингеренции со тоа што ќе бидат навистина независни, ниту симпатизери на ниједна од партиите. Значи, мораме да го исчистиме овој простор за да можеме да одиме напред. Понатаму, втората точка на корупција и може би најболна е партизираноста на јавните институции. Министерства, целата администрација, јавните предпријатија. Конечно, партиите ќе ги трна шаките од јавните предпријатија, нема да ги делат според партиски листи на списот. И туку, на било кој ќе му се даде шанса да истакне својата професија и да раководи со овие институции. Отворени јавни конкурси на кои што може јавноста да реагира, отворени јавни тендери на кои што јавноста може да реагира. Сега ваквите институции се злоупотребуваат за партиски вработувања, за гласачи, регрутација и за делење на тендери, богатење на фамилии. Со тоа мораме да раскрстиме, тоа е генеричка реформа во нашето општество и воопшто не е едноставно да се изведе. Но решени да сме да изведеме, пред се ќе извршиме корекција на неколку членови во Законот за јавни предпријатија. Значи, партиите вон институциите. Тие мораат да служат на јавниот интерес, не на партискиот интерес. И трета работа, која што ни е многу важна, да имплементираме механизми на непосредна демократија. Тоа значи целосна демократија, каде што народот одлучува за суштинските работи и ги контролира процесите. За таа цел, нашата кампања е насловена силата кај народот. Тоа не е празна флоскула, бидејќи мислиме, по примерот на една Швајцарија и други развиени земји, дека народот мора на задолжителен референдум да одлучува за секоја промена во Уставот, а не собранието овакво како што ни е гласачка машинерија. Понатаму, импичмент на влада, од повикување на влада, исто така на задолжителен референдум. Ке воведам и од повикливост на функционер, не да ги молиме за оставки. Значи, по дадени критериуми, по примерот на многу развиени европски земји, ќе воведеме од повикливост на функционер. Тоа се драматично различна ова и понуда од другата, од другите, бидејќи задираат длабоко во нашиот политички систем. Еднаш да станеме нормална плурална демократија каде што луѓето нема да бидат употребувани само како гласачи, а потоа да се заборава на нив, на нивните потреби и така натаму. Ова што го нудат, поготоа големите партии, е веќе рециклажа на веќе видено, лицитација со бројки, тие наеднаш облекуваат јагнешка кожа пред избори, заборавајќи на својата корупција, атакуваат на непријателот и ја посочуваат нивната корупција, играјки на некаква амнезија на народот, дека заборавиле што правеле тие во нивниот мандат. Еднаш мораме да раскрстиме со овие практики. Како ќе се однесувате во собранието и како планирате да ги застапувате интересите на граѓаните? Со своја глава, со свој став. Ако ви текнува единствена гласа против изборот на Катица Јанева. Значи,
имате елементи според кои просудувате зошто е ставен таков лик, немокен лик, еве видовме и корумпиран лик, за да се изведе она чувено бегство на Груевски, за да се амнестира цела една гарнитура, со цел да се намести друга гарнитура со своја агенда која што видовме како заврши. Значи, со свој став, со своја глава, со своја размислување и со многу работење. Ја бев еден од, може би, најредките пратеници кои што читав до точка и запорка во секој закон. Се во полза на луѓето. Значи, мене не ми интересира таму голо политиканство, мене ме интересира законот кој што е пред мене. И тој мора да биде ускладен со барањата на ЕСНАФ-от, на секторот и така натаму. Значи, сериозно и посветено работење. Тоа ќе го барам и од целата пратеничка наша група. Зошто е важно малите партии да бидат присутни во собранието? Многу е важно. Прво гледате дека сме уценети од албанскиот фактор. Ови уцени стануваат се поголеми и понепристојни. Значи, воколку ние имаме трет македонски блок во парламентот, тие уцени не можат да поминуваат туку така. Тоа е еден прагматичен пример, ви кажувам зошто е потребно. Второ, потребно е да се разбие овој двопартизам кој што создаде огромна омраза и подобак е народот, да се чујат други мислења, да им се дише во грб на оние кои што владеат циклично веќе 30 години, да бидат едноставно изложени на жестока контрола и скренување внимание на јавноста за тоа што прават и зошто тоа го прават. Значи, како што реков, кај нас имаме озаконета корупција. Воколку добро не ги отворите ошите во собранието, таквите фалични закони поминуваат. Ни с тие дупки ни пропаѓа целото општество. Како планирате да ги остварите, наметнете вашите оригинални идеи, кои ги нема во програмата на големите политички партии? Со многу знаење, со многу храброст и со многу соработка со луѓето. Значи, зато и велиме силата кај луѓето. Нема ништо да направиме без да консултираме со одветен ЕСНАФ. Ако станува збор за корпус на закони од медиумската сфера, тогаш секако низ јавна дебата, која што може да трае и со денови, без брзаници, без носење по скратени постапки, без силување на демократијата, ќе се најде секогаш решение кое што одговара на тој ЕСНАФ. Значи, тоа сум го видела. Ако постои минимум политичка волја, се носат добри закони. Ако не, тогаш се силува народната волја. Значи, не е тешко да ги остварите овие работи. Но не ветуваме рај. Не го лажеме народот дека сега со нас ќе настапи рај. Ние му ветуваме работа. Знаете, под работа, но и за работа. Пристоен живот. Бидејќи сметаме дека е срамота, 2 милиона луѓе, до сега можевме да бидеме барем средно развиена земја, да немавме ваква неодговорност, ваква жестока корупција во која што секојдневно гледаме по 1, 2, 3, 5 скандали, да немавме полуписмени политичари, и тука го лоцирам проблемот, буквално секој со диплома се прогласува за интелектуалец, па слушаме, сме изложени на едни смешни експликации за тоа што мислат да направат и што прават. Не, да раскрстиме со аматеризмот. Професијата мора да почнеме да ја цениме. Кои се трите најголеми работи од програмата на вашите политички опоненти и кои се невозможни три нереални делови од нивните програми кои што ги нудат? Јас за три најдобри работи не можам да кажам, тоа се истите тие три работи кои што ги ветуваат 30 години. Значи, ништо ново не ветуваат. Само го изголемуваат процентите и бројките, така е зголемија администрацијата. Ние отворено велиме, единствена партија која што велика е една малиме администрацијата. Па нека не добиеме гласови. Значи, 30% мора да ја намалиме таа администрација. Прво, по природен пат, секој што се пензионира, нема да биде нов примен, тука ќе имаме прераспоредувања. Ке имаме секторско работење низ целата земја, регионално министерство, таа треба да се ангажираат како земјоделство, економија и така натаму. Значи, тоа се работи кои што тие нити помислуваат да ги направат, нити смеат да ги направат. Гледате во коронавирусот, повторно на реалната економија, на приватните бизнеси падна целиот терет.
Никој од администрацијата, дури они кои што седат дома, земат плати, не настрада. Не даде ни денар од своите пари. Значи, не, такви козметики доста беше, еве, докај дојдовме најсиромашна држава во Европа, една од најкорумпираните во светот, не во Европа, најзагадена во светот, не во Европа, со одлив на млади мозоци, неверојатно темпо со кое што заминуваат од државата и коруптивни скандали, веќе да не збориме, судство руинирано до крајност. Значи, се што ќе направиме ќе биде спротивно од нивните практики. Трите работи кои што не можат да ги направат, дефинитивно ова за што ви зборував. Нема се изборат со корупција, од неа се ранат, нема да ги напуштат јавните предпријатија, ти им си извор на заработка и репродукција нивна, вечно останување на власт. И трето, не мислат силата на народот да му ја вратат, односно да му ги вратат институциите, парите и така натаму. Оно што пропуштив да кажам е дека први и единствени најавуваме дека Државна ревизија ќе отвори криминалната приватизација и денационализација. Ние се бавевме попусто со некакви илустрации, видовме на што личеше тоа, дури Славко Јаневски беше илустриран, ако не се лажам, но никој не се осмели да ги отвори овие болни процеси, од кои што остана околу 200.000 оштетени граѓани. Значи и тој процес мора да се отвори. Ако ви биде понудена коалиција, што е тоа што не можете да прифатите, преку кое што не можете да поминете и да коалицирате со тие политички партии? Значи, нема да поминеме против некој што, со некој што нема да биде спремен да се фати во костец со жестоката корупција, која што владее со државата, која што не осиромаши, која што не ги избрка децата, која што не го промени уставното име, да не заборавиме. Ние уставното име ергомне се прифати со корумпирани и уценети политичари. Со тоа достоинството на македонскиот народ апсолутно е урнисано, гледаме со секој договор, од уцена во уцена влегуваме, со тоа ќе расчистиме веднаш, ги знаете моите ставови. Нема да прифатиме да коалицираме со некој што нема ги тргне шепите од јавните предпријатија. Тоа ни се многу важни политички елементи за средување на политичкиот простор. Или ќе станеме нормална држава, или ќе продолжиме да тонеме по спиралата надолу. За 4 години ќе се разбудиме повторно, само уште по-сиромашни, уште по-згазени како народ, уште сиромашни, кога мислам, не мислам само материално, него и со духот, со полошо образование, со полошо здравство, го гледаме здравство сега, како едноставно крахираше пред короната. Имаме исполитизирана држава, знаете, ние немаме веќе институции. Се паѓа под незиното величество партија. Не, партијата е таа која што треба да овозможи само рамка за остварување на правата на луѓето. Рамка која што ќе доведе без разлика од партиската книжка секој да си ја завземе својата позиција. Секој има право на секое работно место. Доста е веќе со партиска војска. Ако тие, тоа им се многу крупни залаци кои што не можат да ги проголтат, успеат да ги проголтат, во тој случај нема да имаме проблем да коалицираме. Госпоја Грчева, ви благодарам за интервјуто. Стадион. Емисија за вашата вистина.